Добро вечер, јас сум Васко Ефтов, ова е емисијата Центар на канал 5 телевизија. Вие сте на вистинското место, почитувани гледачи. Бидејќи вечерва и вие и јас имаме право да знаеме вистината. Ексклузивно досие, сите луѓе на премиерот. Како се формирани лоби групите во власта? Кои се луѓето во сенка кои владаат со Република Македонија? Како функционира фамилијата која победи на последните 5 избори? Вечерва ќе може да го проследите нашето телевизиско досие на тема сите луѓе на премиерот. Еве го нашиот избор за вечерва. Како предлог на СДСМ 1997 година Зоран Ставревски избран за вице-гувернер на Народна банка на Република Македонија, односно тој е дел од тоа раководство на Народна банка кој доаѓа на тие функции веднаш после аферата со ТАП. Па дури како предлог на СДСМ беше избран за вице-гувернер 97 година на Народна банка. Очигледно дека нема идеологија во приказката. Единствена идеологија е зелената боја, ама не она, него нели на договорот. Зоран Ставревски е денес голем ВМРО-ец. Така денеска делува. Дали во ваше време Зоран Ставревски беше член на ВМРО-ДПМНЕ? Па него познав во тој период, дека бил во ВМРО. Што е повеќе Зоран Ставревски, министер за финансии или кум на Никола Груевски? Па, јас мислам дека тој се обидува да биде министер за финансии, мислам дури дека е повеќе министер за финансии. Популарниот кум или популарното кумче. Бите на Зоран Ставревски во таа структура на Никола Груевски по вас? Очигледно, очигледно, затоа што премногу долго трае тоа нивно дружење. Очигледно е дека Ставревски е човек кој што знае како да игра со Груевски. 99-та година, кога Љубе Трпевски гувернер на Народна банка, Зоран Ставревски доаѓа и станува подсекретар во ВМРО-вската влада кога Груевски министер за финансии. Да. Да. 1999-та година Зоран Ставревски прв па доаѓа во кабинетот на Никола Груевски во Министерството за финансии, претходно е вице-гувернер на Народна банка. Па се знаеше кој може да биде вице-гувернер претходно во Народна банка. И велика тој трансфер е направен во договор помеѓу Никола Груевски и тогашниот гувернер Љубе Трпевски. Од она што јас го знам е дека Зоран Ставревски е главниот креатор на економскиот дел од програмата за природба. Зоран Ставревски 2001 година оди во Светска банка. Да. Значи кога е кризата во Македонија, тој оди во Светска банка. Не е тука. 5 години е во Вашингтон. Да. Се враќа 2006 година и станува потпредседател. Нема ден учествува во кампањата и никаква пројава во ВМРО-ДПМНЕ до победата 2006. Значи тој е повеќе кум отколку што е ВМРО-вец. Тоа не можам да знам, меѓутоа се сомневам во еден мастер план, одлично изработен. Зоран Ставревски секогаш беше за близок на Охридско лоби, тука беше Љубе Трпевски, тука беше Илја Илјовски, тука беше директорот на Охридска банка, на Инвест банка и така натаму, и тоа лоби секогаш беше близко до СДСМ. Изненади неговиот трансфер 99-та година во финансии, кога Љубе Трпевски го праќа како некој начин помош за Никола Груевски кога тогаш доаѓа да биде министер. Најде што Зоран Ставревски на интересна фигура. Обично такви мали луѓе со големи амбиции доаѓаат во позиција кога некој нешто ќе им понуди да го прифатат. Тоа и стануваат преку многу големи. Али има една друга филозофија во животот, нели? Падовите на тие мали луѓе кои што летат на големи височини е многу интересен. Ако го земе српското сценарио кај што кумот секогаш го прелажува или го издава кумот, дали може да се случи во македонски услови Зоран Ставревски да биде Јадранка Косор на Никола Груевски, како што имаше спекулации? Мислам дека не. Заради тоа што за да се случи тоа, потребно е количество на идеологија во владењето, за да има на што да се фати па да се разединат, нели, во целата работа. Мислите дека Зоран Ставревски има лидерски амбиции во ВМРО-ДПМНЕ? Јас мислам не. Подоцна тоа пријателство прерасна во кумство и еден од човек луѓето кој најдолго има останато до Никола Груевски. Да, и мислам дека економската политика му е доверена целосно на Зоран Ставревски и мислам дека Никола Груевски многу му верува на Зоран Ставревски за економските прашања. Денес се уште постои дилемата дали Зоран Ставревски можеби после истекот на мандатот на Петар Гошев ќе биде новиот гувернер на Република Македонија. Како Зоран Ставревски успеа да биде толку доминантен? Никола Груевски очигледно му верува. Затоа што знае, затоа што да, му верува. Меѓутоа искрено да ви кажам, јас се уште сум изненадена што обстојуваат бидејќи Никола Груевски не трпи човек со интегритет и со принципи покрај себе. Сигурно меѓутоа во тој конфликт Ставревски рекол Ставревски Никола Груевски застана на страната на Зоран Ставревски. Да, затоа што му верува. Затоа што му верува, сигурно повеќе од Славевски се разбираат, имаат некоја релација. Меѓутоа, јас мислам дека нема ни тоа вечно пријателство да трае, со оглед на тоа што Ставревски сепак има интегритет и принципи и силен карактер. Посилен е од Никола Груевски. Мислам дека дури и Трајко Славевски беше жртвуван поради Зоран Ставревски. Значи во тој еден период, по некој начин Ставревски и Славевски дојде во конфликт, Груевски застана за Зоран Ставревски. Да. Денес се говори за две структури околу Никола Груевски, две структури во политичкото и во бизнис лоби на ВМРО-ДПМНЕ, едната која представува Сашо Мјалков, едната која представува Зоран Ставревски. Може ли Зоран Ставревски да биде пандан на Сашо Мјалков? Може ли Зоран Ставревски да се смета дека има таква политичка и бизнис тежина во врвот на ВМРО, во споредба со Мјалков на пример? Јас мислам дека Мјалков е најмоќниот човек до Груевски. Меѓутоа Груевски можеби тоа веќе го прави, секогаш ставајќи два спротивставени лика кои што имаат доволна моќ, за на крај тој да пресудува.
Во политичките куларии во Скопје Мартин Протогров важи за внук на познатиот генерал Александар Протогров, кој беше бугарскиот херој на Балканските војни и беше долгогодишен шеф на бугарските масони. Дека Мартин Протогров има одредено семејно наследство од Протогров, генералот Протогров, кој беше генерал на бугарската армија. Мислам дека не ви е до крај тоа истражено, тоа вие пошто сте истражувачко новинарство ќе го преиспитате. Иначе оној близок комшија живеел во Тавталиџе, мислам дека зграда до зграда или во истата зграда што живееше и Орце Камчев. Мислите дека таа е врската? Не знам се, тоа е за втората емисија, ви маца ќе се потрудите да поработите, многу лесно сакате да дојдете податоци. Мартин Протогров, дали неговата мок е навистина толку голема и реална или е фиктивна? И сите се обидуваме од Мартин Протогров да направиме одредена боксерска влека кај што за тек на време, наместо кон Груевски ќе се насочи сите удари кон ВМРО ДПМН. А можно е тоа да е тактика, инаку Мартин Протогров го донесе Милеја на Киевски во штабот и он кога дојде, некаде 4-5 месеци пред изборите почна интензивно со мене да се дружи. Мартин Протогров. Да, и пиевме кафе и така ништо не му беше јасно бидејќи дојде вака од прво дојде од новинарската фела каде што бил некој шеф на соработник. Прво бил соработник, се обидувал текстови да пишува, него обиднало за текстови, после отишол кај Керим. На предлог на Милена Киевски Мартин Протогров влага во врвот на ВМРО ДПМН, а всушност врската помеѓу Мартин Протогров и Милена Киевски се газдите на Лозар Пелистерка во ВМРО ДПМН. Ама картата за влез му е Миле. Значи кога влезе, господине Петровски, дозволете, ова ќе ви биде интересно. Кога влезе, тој почне интензивно со мене да се дружи. Едно 2-3 недели додека да биде забележан од групата на Гордана и на Миле дека искача со мене на кафе, заведнаш да биде прекинато. Значи вие сметате дека господин Мартин Протогров од целото тоа купче на луѓе блиски на премиерот има најголема политичка тежина или има најбитно влијание врз носењето на одлуките на премиерот? Па мислам, прво има висока функција, значи тоа не е само шеф на кабинет на премиерот, туку и генерален секретар на партијата. Милен Некевски од шеф на кабинет на Груевски оди во Борово. Тогаш влегува. И на негото место тогаш влегува Мартин Протогров. Он го носи, Миле го донесе место него. Мислите дека Мартин Протогров првично е човек на Милен Некевски? Не, човек на Милен Некевски се познавале, можда по линија на СДСМ, не сум сигурен, меѓутоа имам индикации. Мокен ли е Мартин Протогров толку? Јас не сметам дека Мартин Протогров е мокен човек. Мартин Протогров прво е млад човек. Пред тоа беше шеф на кабинет, помалку или повеќе секретарка на Срджан Керим. Билат дека бил близок соработник на Срджан Керим, а Срджан Керим во едно свој интервју изјавува дека всушност луѓето од СДСМ лобирале Мартин Протогров да биде вработен во ВАЦ. Апсолутно, во многу, па може би мојот гнев во многу ситуации или да не кажам гнев или мое недоразбирање со одредени структури во времето кога бев во СДСМ, токму во форсирање на вакви млади и полетни момци кај кои што не постои идеологија. Значи многу лесно се менува дресот, клубската боја само заради некој личен профил. Како ви е било оценили логата на Мартин Протогров? Што е за вас Мартин Протогров во оваа влада на Никола Груевски? Он стана речиси една митолошка фигура кај нас, заради тоа што не се појавува во јавноста. Тој е човекот кој што очигледно сака да биде, не знам, Гебелсот позадина, човек кој што се јавува поредува вести на една па на друга телевизија и така натаму. Значи германска школа. Источно германско може би. Пошто германците, западните германци побрзо се отрасли од таа школа, Гебелсовата на таа, мислите, нели? Да. Толку ли е мокен Мартин Протогров по вас? Мартин Протогров јас го знам од дете. Ретко интелигентно момче. Јас дори го промирав во времето во Тавталиџе, во Малските надпревари. Он и денес е една статива, стабилна основа за развој на одредени процеси во ВМРО ДПМН. Иначе се сеќавам како на момче чиишто татко во тоа време кога јас се плеткав во младина, кога не бев член на Сојуз на комунисти, беше комуњара. Буквално комуњара. Мислам дека момчето дури и левичарски настроен со тоа што иде многу лево па забега на кај десно. Може ли тој човек да има такво влијание на политиката на ВМРО кој што се говори? Мислам дека се зависи од близината со председателот на партијата. Освен писмата на Мартин Протогров, ние не сме слушнале ништо од него. Дури ни гласот не му го знаеме. Да, бојата на тонот не му ја знаеме. А направивме митска фигура од него. Све што паметно има направено ВМРО ДПМН, го има направено Мартин Протогров. Тоа е лајт мотивот кој денес се врти во Република Македонија. Па ние од Итар Пео направивме митска фигура, историски не ни одговара тоа, ако добро замислиме. Значи мислите дека митот за Мартин Протогров ќе падне во некој момент кога ќе се појави пред камера? Да, мислам дека тој човек има една добра особина сигурно, а тоа е дека го послушал неговиот па PR мајстор, кој што му рекол нема да се појавуваш во јавност. Затоа што кога ќе се појави во јавност, веројатно целиот мит за него ќе биде срушен. Значи човекот кој ги уредува најголем број од вестите уставно речено во Република Македонија има страв да се појави во вести. Са дали ги уредува тоа се нели новинарски шпекулации, дефинитивно се зборува дека има силно влијание преку тие реклами на владата. Ја не мислам дека Мартин Протогров е тој што кажува, него тој само спроведува тоа што Никола Груевски го сака. Еве што ќе гледате после рекламите, почитувани гледачи. Ексклузивно досие, сите луѓе на премиерот. Како се формирани лоби групите во власта? Кои се луѓето во сенка кои владаат со Република Македонија? Како функционира фамилијата која победи на последните 5 избори? Човечкото тело е совршено тело на природата. Секоја негова форма, секое движење, секој здив и допир во себе го носат пулсот на животот.
napravi savršen balans. Najčešće zdravlje. Zato nije volka lid. Sme posvetljeni ovoj skapucen polerok na prirodata. Da se zaštiti i sočuva. Gdje spojitme naše doznajenje, iskustvo i otkritija. So nesovremenite tehnološki procesi. Sozdavajki proizvodi koji gdje ispunuvat najvisokite standardi za kvalitet. Zdravje to pred se. Alkaloid Skopje. Ги исполнува сите ваши желби. Mastercard од Евростандард банка. Го гледате ова? Гледате што се случува? Сите си отидоа, а мене ме оставија вклучен. Добро, добро, што треба ја сега овде да играм, да пеам по цел ден за джабе? Сега, драги гледачи, временската прогноза. А после, јас сум им крив кога ким дојде сметката за струја, а место едноставно да ми исклучат. Упс! Користете ја електричната енергија разумно. Не оставајте го вклучен телевизорот кога не сте во просторијата и заштедете електрична енергија. Ева на Македонија. Секогаш тука за вас. Според мене, Гордана Николовска е човекот со најголема доверба кај Никола Груевски. Да, се согласувам. Гордана Николовска е можеби човекот од најголема доверба на премиерот, заради тоа што долго време работеше во неговиот кабинет и кога беа опозиција. Гордана Јанкуловска веројатно е човекот од најблиска доверба на Никола Груевски. Да. И кога американците, кој што вела 2006-та, не прифатиле Сашо Мјалков да биде министер за внатрешни работи, Груевски ја става Гордана Јанкуловска. Да. Сум чул за тие приговори. Се задоволува ли Гордана Јанкуловска со позицијата да го топли столчето на Сашо Мјалков? Топлењето на столчето не би го ставил само во секторот на внатрешни, го би ставил малце повисоко. Лидинска безброј. Сашо Мјалков 2 сати 2006 година славеше дека министер за внатрешни работи. Така, тоа се информациите што. Одеднаш Никола Груевски предлага Гордана Јанкуловска. Да. Дали тоа значи дека е човек, односно жена од негова најголема доверба? Апсолутно. Тоа се луѓе кои што го говорат она што лидерот го мисли. И тие луѓе многу добро знаат што сака нивниот лидер да слушне. Или претпоставуваат дури што лидерот сака да каже, па го претаркува да го каже. Апсолутно, по они мислам дека највнимателно што прават е тоа да ги проучуваат неговите изјави и велелепни монолози кои што треба претставуваат интервјуа. И тоа се Климоглав Такоевиќ ги вика у бившата Југославија. Клима со главика, така е шефе, ти си најпаметен, ти си најумен. Он е умислен сиромашки дека стварно е 13 метра висок. Гордана Јанкуловска е жената која Никола Груевски избира да биде министер за внатрешни работи, тоа укажува дека има веројатно најголема доверба во неа. Во Мили и во Гордана имал најголема доверба. Велат господин Дојовски дека ако Никола Груевски бил битен за Љупчо Георгиевски бидејќи знаел за сите финансиски трансакции кои се прават во таа влада и во тогашното ВМРО ДПМНЕ, дека Гордана Јанкуловска битна за Никола Груевски бидејќи таа знае за сите трансакции кои Груевски ги има правено како министер за финансии. Морало да ги знае, не може да не ги знае. Не треба да го забравиме фактот, почитани гледачи. Гордана Јанкуловска избрана да биде генерален секретар на ВМРО-ДПМНЕ после тој жесток раскол помеѓу Никола Груевски и Љупчо Георгиевски. Тоа би навела едно од трите клучни личности на Никола Груевски. Министерство за внатрешни работи е еден од клучните ресори и тамо не постои премиер кој ставил на тоа место човек кој не му е некој од првите играчи. На пример Данко Тренковски го стави Хари Костов, Љупчо Георгиевски да. Стави Доста Димовска. Никола Груевски стави Гордана Јанкуловска. Да. Зошто Гордана Јанкуловска прифаќа да биде жена или човек кој ја топли самофотилјата која беше намената за Сашо Мјалков, односно да биде тој министр за внатрешни работи? А што би работела во спротивно? Би била, не знам, консултант на некоја врвна фирма? И всушност Гордана Јанкуловска е персонификација на тој трансфер на луѓето од кабинетот на Никола Груевски во финансии, во ВМРО-ДПМНЕ, од ВМРО-ДПМНЕ во владата на Република Македонија. Да. И само од ВМРОвска перспектива е спорно како се примани во кабинетот на министерот за финансии, бидејќи она е од демократска алтернатива. Да, како веќе кажете се имиња, не знам, Милена Киевски со постер на Бранко, Гордана Јанкуловска, да. Демократска алтернатива. Да. Тогаш испаѓа дека Никола Груевски во министерство за финансии примал луѓе кои се само не се од ВМРО-ДПМНЕ. Не, испаѓа дека тој работи долго пред да стане претседател на ВМРО-ДПМНЕ, на тоа да стане претседател на ВМРО-ДПМНЕ и долго пред да стане премиер. Да стане премиер. И дека цело време градел инфраструктура на луѓе доверливи, кои што се сега се покрај него по секоја цена. Дури и во криминал. Беше шеф на кабинет Гордана Јанкуловска Никола Груевски, работен во Министерство за финансии, кога тој министер за финансии. Може да го кажете целиот состав на кабинетот? Па целиот состав на кабинетот денес го гледате во владата. Тоа беа класични маргиналци. Знаете што во едно време невреме, кога што се изгубиле сите морални вредности. Тие маргиналци станаа власт во Македонија. И затоа имаме ваква состава. Таму нема ширина. Тие се затворени, само бендисани. И затоа ќе пукнат како балон од сапуница. Која е величината на Гоце Јанкуловска? Која е моќта на Гоце Јанкуловска? Бете, сите луѓе што се околу Груевски, вие забележувате дека со ниту еден од нив немате направено програмско интервју. Никад они не прифатиле програмско интервју. Секаде се тоа монолози. Од изборот на телевизиите или медиумите каде што они нешто говорат. Се е тоа покриено со многу работа.
Кога вие ќе прашате нешто посуштински, нешто што треба да биде некоја визија. Они викаат, ние не знаеме да зборуваме. Оти тоа зборувањето било на другите партии предходно. Ама ние работиме. И они работат 24/7. Јас секој сум рекол тоа од почетокот, кажав дека ако треба да бирам да работам многу или да работам паметно, дека го бирам второто. Но умниот човек 8 сата му се доста. Тој и Ленин го прифатил крајна линија, мислам, он име близок претпоставам според оваа матрица која што ја применуваат во овој момент во Македонија. Преку моделот на Милен Некевски може да се анализира всушност денешното владење на ВМРО-ДПМНЕ. Како прво во врвот на партијата се инкорпорираат луѓе кои имаат целосна лојалност кон лидерот на партијата, како второ во врвот на партијата доаѓаат луѓе кои имаат претходно левичарско потекло и како трето Милен Некевски човекот кој од врвот на ВМРО-ДПМНЕ кој директор на водовод во Скопје го склучува првиот договор со таа агенција Република која денес всушност ги води сите рекламни кампањи на оваа партија. Милен Некевски е таа прилепска линија на Никола Груевски. Да. Да, другари се од тоа време. Му помагал околу студиите, исто така и таткото на Миле. Милен Некевски е прилепската врска на Никола Груевски и еден од луѓето кој го прави тој трансфер прво од кабинетот на Никола Груевски во Министерството за финансии во ВМРО-ДПМНЕ, од ВМРО-ДПМНЕ во владата на Република Македонија 2006 година. А Милен Некевски, колку што мене ми е познато и ми кажал се знаат со Никола Груевски од некој курс во Лондон што биле на некој семинар и потоа го повикува да работи во Министерство за финансии. Значи сите ние збориме за прилепска врска, освари Милен Некевски лондонска врска на Никола Груевски. Така јас знам. Така мене Милен има кажан. Беше шеф на кабинет. Шеф на кабинет кога Никола Груевски претставал на ВМРО-ДПМНЕ во позиција. Седам Миле покрај тоа што министри член извршен комитет на ВМРО-ДПМНЕ, значи во најтесното партиско раководство. Точно е дека Мартин Протоген дојде да биде шеф на кабинет во ВМРО-ДПМНЕ, кој Милен Некевски беше испратен да биде директор на водовод. Премиерот има доверба во Милен Некевски, може да го постави каде било и знае дека нема од Милен Некевски да добие нож во грб. Тој таа меѓусебна доверба функционира, меѓутоа на Никола Груевски му треба нешто друго. Миле шеф на кабинет на Никола Груевски, кога да. Никола Груевски лидер на ВМРО-ДПМНЕ. И човек што има за време на студиите постар на Бранко Црвенковски во Солун. Има Милен Некевски постар на Бранко Црвенковски? Да. Постојат фотографии за тоа, ако сака може да ги добие. Младост, лудост, господине Петровски. Па добро, ако вие го оправдувате тоа, тоа е ваша работа. Меѓутоа, таков прескок во идеологијата за мене е малку чуден. Господин Отинекиевски, таа прилепска врска на Никола Груевски, велат се знаат од времето кога студирале во Прилеп и дека од тогаш датира тоа пријатно. Мислам дека не припаѓа на оваа приказка. Мислам дека татко му се преврта во гробот, кој што е редко, Бог да го прости, редко чесен, интелигентен, интересен човек, кој што мислам дека во сегментот на партиска припадност бил поблизок на оваа другата страна. Мислите дека таткото на Милен Некиевски беше поблизок до СДСМ? Апсолутно. На Милен Некиевски може да му се припишат многу слабости, меѓутоа еден факт кој не може да се нагира, а тоа е дека во времето на Милен Некиевски Прилеп станал бастион на ВМРО-ДПМНЕ. Мислите дека Милен Некиевски е еден од клучните играчи на Никола Груевски, посебно во делот на тендери, посебно во делот на тие градежни работи? Па мислам дека меѓу првите луѓе. Милен Некиевски има направено барем едно 10 проблематични тендери од кои пола имаат паднато на антикорупцијска комисија, а сепак Груевски не го менува. Зошто? Затоа што тој е човек од внатрешниот круг на Груевски, тоа се неколку луѓе кои што имаат апсолутна доверба и мислам што и да направат дека нема да ги промени. Барам 10 проблематични тендери на Милен Некиевски. На пред 300 глупости се уште Никола Груевски го држи во својата влада. Апсолутно ќе одржи секој затоа што е тоа човек кој што е подготвен да направи се за Груевски. Тој е човек веројатно кој што прво го доделува тендерот, а после прашува зашто. Груевски е човек на кој што му треба таквиот ликој, тоа е очигледно. Покрај него не сме да има некој кој што не знам рефлекторите ќе бидат 2 секунди повеќе вперени кон него наместо кон Груевски. Значи многу битен штраг во таа машинерија на Никола Груевски. Многу битен шеф. Значи кога здраве Боже, значи дали сега после година 2-5 или 75 години како во Мексико кога падна нели запатистите, ќе дојде до промена на власта. Мислам дека еден од првите кој што ќе биде уапсен од некоја демократска власт ќе биде токму тој. И таму треба да се проверат кумовски врски кој на кого што мој кумпак и видите кај зарушува тендерите по 10, 20, 30 или 40 евра и слично. Ту само практико трагот на парите ќе биде кој е кој. Зошто Никола Груевски ги толерира сите тие гафови на Милен Некиевски? Милен Некиевски има направено барем едно 10 проблематични тендери. Сеќавам се, прости. Не, апсолутно сеќа толерира затоа што Милен Некиевски му е најлојалниот човек. Да му рече сега да се фрли во Вардар, ке се фрли. Де факто Елизабета Канчевска била секогаш во сенка и била политички производ кој излезе од кујната на Ганка Самилова Цветанова. Елизабета Канчевска треба да биде новата Ганка во кабинетот на Никола Груевски. Па да, она и беше дел од кабинетот на Ганка. Ја го се сеќавам дека кога одев на состаноци кај Ганка ме примаше Бети. Елизабета Канчевска има амбиција да биде Ганка Самуилова во кабинетот на Никола Груевски, односно таа улога која имаше Ганка во кабинетот на Лјупче Георгиевски сега да игра Канчевска кај Груевски. Да, добро што ја спомнавте госпоѓата Ганка Самуиловска, мислам дека она ја направила добар избор, она имала нос за тоа да одбере кој е добар за секретар на кабинет. Мислите дека Елизабета Канчевска е родена да биде секретар на кабинет? Да. Мислам не зашто да се каже за Бети. Се труди да биде министер. Се труди да биде нова Ганка, веројатно. Се труди да биде нова Ганка.
Витоа жената прифаќа да се кука во неа, прифаќа да биде главна во таа операција метла на опозицијата, веројатно прифаќа дека после падот на ВМРО од власт дека главните атаци за корупција во проектот Скопје 2014 ќе бидат насочени кон неа. Очигледно е дека и во оваа гарнитура, како и овие 20 години се има многу луѓе кои што носат одела кои што им се облеки, кои што им се трипати поголеми. Што да се каже за Елизабета Канчевска, почитувани гледачи? Мене ми се бендисо, мене ми се допаѓа енергијата на нашата министерка за култура и би ми било многу жал ако Елизабета Канчевска биде прва жртва на таа политичка афера метла. Проектот Скопје 2014, Никола Гуревски смета дека треба да е белек и печат на неговото владење. Јас Елизабета Канчевска ја сметам за еден голем работник, искрено да ви кажам. Така да само пофални зборови имам за таа млада госпоѓа. Проектот 2014 година станува клучен проект на ВМРО ДПМНЕ, од кој ќе зависи дали ВМРО ќе победи или ќе изгуби наследните избори. Елизабета Канчевска се промовира како фронтмен на целиот процес. Не, тоа е проекцијата. Значи така е замислен проектот да биде клучен. И јас тоа секогаш го зборувам и во оваа емисија ќе кажам дека Никола Груевски ќе доби или ќе изгуби избори на онаа тема на која што ги добил првпат изборите и се промовирал како премиер, тоа е економијата. Свесно ли прифаќа Канчевска да биде метата по која ќе пука опозицијата по таа операција метла или одредени злоупотреби во тој проект Скопје 2014 година? А ја мислам дека тој проект ништо не е несвесно. Значи дека е доста добро планиран и ако има некакви криминални активности. Одбрана е Елизабета Канчевска да биде жртвувана, значи. Ако прифатила таква улога, нема да ми биде драго. Мислите дека Елизабета Канчевска ме гепсана од работата на Никола Груевски? Мислам дека да, се уште дека има страшна доверба дека тоа што го прави тој дека е во рети за тоа така се не верувам дека не можам да сватам зошто иначе би го пранела тој проект. Обично барокот импресионира, или барокот е светкав, барокот значи блешти, и веројатно тој барок им требаше. Кога оди човек во градовите во Европа го гледа тоа и вика ова ни фали, тука баш би легнало. Ама вика таму имаме зграда, веќе направиме бар фасадата да биде така. 3 кубика од барок да донесеме тука. Тоа само говори дека имаме работа со луѓе кои што баш и не се изживеани. Кој што мисла дека може, не знам, утре ако им текне банани да има во Скопје, ако треба они климата, ќе смена таму бананите да им успеат. Ова е се ненормално. Ова е генерално едно лудило. И тоа што требаше да биде плаошник и ганка во кабинетот на Лјупче Георгиевски, треба да биде Бети Канчевска со Скопје 2014 во кабинетот на Никола Груевски. Вијте Васко, мислам дека тоа е дел од една десничарска логика да остават траги, спомени од периодот во кој владееле. Сега имаме една малку комична ситуација што она што Лјупче го направил, тоа мора да биде покриено со поголеми проекти, бидејќи тука станува збор малку и за комплекси кои што се гонат еден со друг. Нешто што ќе може Никола Груевски да го остави кој аманет на својот град. Така. Да го одбележи владењето на Никола Груевски или неговиот личен печат во тоа владење. Никола Груевски ќе може со прст да покаже на тие градби. Рече јас не го решав ова, не го правев ова, ама јас сепак нешто правев што остана. Имам чувство дека таа треба да игра улогата во тимот на Никола Груевски, адекватна на улогата на Ганка Самуилова Цветановска во тимот на Лјупче Георгиевски. Јас не можам да го кажам тоа, меѓутоа сега да кажам дека сепак Ганка, за мене господија Ганка, јас се запознав, беше за класа 2 попаметна и повисприна, затоа што втората особа на која што утре ќе зачекал, ако дојде до промена на власта, полицијата ќе биде оваа господија. Кога ВМРО-овците на своите познати пресконференции им порачуваат на Тито Петковски или на Стојан Андов да оде во пензија, тогаш јас со смеење се сеќавам на Михајло Маневски и на тоа вечно момче на македонската политика. Имате ли објаснување за Михајло Маневски? Не. Што го држи Михајло Маневски во владата на Никола Груевски? Значи он успеа во санирањето, односно во чувањето на ликот и делото на безгрешниот и чесен наивен Груевски. Пасте, он беше министер за финансии во времето на Георгиевски. Георгиевски останува лошиот, а овој кој што потпишал таму го има на милион потписи до окти до не знам што се. Не присуствал на седница. Ја да, он е чисти наивен, он обично знае тоа да го направи. Кога треба да се признае Косово, он оди во тоалет, постанува кум Ставре, па он потпишува. Нели така беше исто и за косовското признавање. За накрај сите да бидат криви, а ЦЦ е невин, пардон, Груевски е невин. Човекот кој беше последен комунистички министер за правда е министер за правда во редовите на ВМРО ДПМНЕ. Па мислам со Михајло е најголемиот абсурд во целово ново ВМРОвско функционирање. А може би да е најдобар доказ како е направен тој модел на функционирање. Мислам дека преку Михајло може да го најдете одговорот и на сите овие претходни прашања што всушност сега представува ВМРО ДПМНЕ. Мислите ребусот да, кој треба да реши Михајло Маневски? Да, ребусот и Михајло Маневски. Денес е најгласен противник на левата опција во Република Македонија. Значи пак не се сложувам со вас. Левица и десница, ја мислам дека вие се полеви. Леваци се по убеѓење овие дечки што се на власт. Тоа е прва работа. Вклучително и Маневски. Па добро, он е лев од почеток, а вие леви со две леви се сите, ама опозиција се играат на десна страна. Погледнете ги овие снимки со насмејниот Михајло Маневски и сеќавајќи ги да јасно почитувани гледачи. Ова се снимки од изборот на Киро Григоров за прв претсател на посткомунистичка Македонија, а тогаш Михајло Маневски е последниот комунистички министер за правда. Што е тоа што ги врзува Михајло Маневски и Никола Груевски?
Па веројатно нова млада екипа им треба искуство. Им треба додатък ели на вегета. Мислите дека Никола Груевски му должи нешто? Нешто му мора да му должи, таков е мојот впечаток. Не, немам друго логично објаснување. Бидејќи Михајло Маневски не е популарен во јавноста, Михајло Маневски нема партијска структура во МРДП, Михајло Маневски не е омилен кај станците, а Михајло Маневски и понатаму е министр за правда. Па затоа велам нема здрава логика. Друга логика освен дека нешто му должи. Значи мислите дека всушност Михајло Маневски со три стента е врзан за Никола Груевски? Практично, практично. Од заштити неговиот лик и дело, игра битна улога во дисциплината на судството. Абсолютно. И блиски фамилии на фамилијата застанува зад Михајло Маневски. Гледате, таа меморија што ја има Маневски заедно со сопругата. Последен министр за правда. Да, заедно со сопругата Маневска. Тоа е наназад колку 40 години, он веќе ги исполнува и условите за пензија, така? Била дека ако фамилијата владе со ВМРО ДПМН, тогаш веројатно околу фамилијата постојат уште неколку мокни фамилии и веројатно решение на едно од тие мокни фамилии Михајло Маневски. Меѓутоа обстојува. Сега, кои се тука семените линкови, веројатно знаете. Пријателството што семејството Маневски ги имаше со семејството Камчеви придонесе да тоа да господинот Маневски како министер за правда биде дел од оваа влада. Иначе ако е Владко Ѓорчев Џејмс Бонд во политичкиот или идеолошкиот дел, тогаш е Михајло Маневски Џејмс Бонд во судскиот дел, односно има дозвола да убие кого треба. Не, нема дозвола. Овластен е строго. Да не се умислат баш. Значи со овлаштение. Да, да, овластен е. Ако Михајло Маневски не е популарен, ако Михајло Маневски не го сака меѓународната заедница, која е таа трета причина што го тера Никола Груевски се уште да го држи Михајло Маневски во својата влада? Ви реков, тоа останува енигма за сите нас, за целата јавност. Мисля дека Михајло Маневски игра клучна улога како претседател на антикорупцијска комисија да бидат забошотени и да бидат прнати настрана многу корупцијски афери околу Никола Груевски. Па Михајло Маневски беше клучниот играч во тој период, тука нема сомнение. Процесот со четирите стана, знаете, неговата мајка. Процесот со четирите стана, да кажеме. Националната платежна картичка. Значи, ако се одеше по делот на процесот на четирите стана, долно ќе беше Божиновска да ја повика на еден разговор во антикорупцијски, ќе има одговор на сите прашања. Може и повика, па затоа ставија денес да биде претседател на комисијата за верски прашања. Па затоа и велиме Михајло Маневски е ребусот на сите овие прашања. Сака да кажете дека Михајло Маневски беше кинескиот зид во периодот 2004-2005 година кога претседател на антикорупцијска, ни една афера да не дојде до името на Никола Груевски. Тоа се знае. Тоа сите го знаат. Значи Никола Груевски му должи на Михајло Маневски. Веројатно на тој начин си се поврзале и си стекнале доверба еден во друг. Спомнат Маневски веројатно е најслабата точка во сите извештаи кои ЕУ и НАТО ги дава до владата Никола Груевски, а Никола Груевски воопшто не размислува. Таму тој е најката карика тука во Македонија. Да. Мислам дека господин Груевски не го интересира тоа што му кажуваат од надвор. Мислам дека Маневски одработува многу. Абсолютно. На делот на внатрешен план, политиката, сосед и така натаму. Јас можам само да му симнам капа во делот на одработување на агенда. Дали е негови агенда на партијата на која што и служи. И човекот е окей во тој сегмент. Вела дека Антонио Милошевски припаѓа на крилото на Сашо Мјалков, таа поделба на крило на Мјалков и крило на Зоран Ставрски врват на ВМРО да помане. Која е вашата прва асоциација на Антонио Милошевски? Па јас многу добро го знам Антонио, знам на што е све спремен. Мислам дека првиот збор што ми паѓа на памет е бескрупулозност. Антонио Милошевски беше човек близок на Доста Димовска, подосна беше портпарол на Љупчо Георгиевски, денес да биде министер за надворешни работи на Никола Груевски. Очигледно ова него има доволно материјал за да игра било која улога што ќе му се довери. Веројатно сака да биде во власта по секоја цена. Магијата на кабинетите, веројатно тоа е тоа. Ние го сменивте него, да. Врвот на младината, да. На ВМРО ДПМН. Да. Зошто? Јас поседувам документи, ден денеска дел се и објавени на интернет. Целото раководство на Подмладокот поднесе оставка доколку тој остане и продолжи да ги шири неговите идеи на начин на кој што ги шираш. Мислите на овие идеи, да. На блискост кон Бугарија? Да. Тој целата своја, целиот свој неквалитет, целата своја безличност ја покриваше со бугарофилство. Мене не ми смета некој кој е бугарофил. Како мене човек? Ми смета како... кога тоа се користи за напредување во политика, а се покриваат сите други недостатоци на карактеристики. Кој е вашето мислење за Антонио Милошевски? Искрено, да ви кажам, ја за него имам високо мислење, без разлика. Мислам дека вешто избегнува кривини лево-десно, мислам дека е добар атлетичар. Значи мислите дека на долги патеки може би добро да игра? Не, не ги фаќа овие министри да се слика со нив кои скачат од грмушка и папараците наши го сликаат и на маргините на средбите. Се сеќавате за неговото легендарно трчање по Меркел ли беше, која беше? И денес тој човек на местото на дресот на Христо Стоичков го обреше дресот на антички македонец. А да, па тоа е таа бескрупулозност во која што ни самиот не верува. Утре ќе му заврши мандатот, ќе отиде да се живее во Германија, а ние ќе останеме пак тука. Што мислите, почитувани гледачи? Кого денес повеќе го сака Антонио Милошевски? Христо Стоичков или Дарко Панчев? Мислите како Антонио Милошевски еден ден го симне дресот на антички македонец, под него ќе има дресот на одредени линкови кон Бугарија? Па, не се сомневам во тоа. Секогаш Антонио Милошевски ваеше како одреден репрезент на то бугарско крило во рамки на ВМРО и во рамки на Република Македонија. Таа негова книга против Блаже Конески, антологиска книга, кога го нарекува Джуджето од Небрегово, човекот успе да преживе и успе да го обличи дресот на антички македонец. Мислам дека таму нема идеологија. Таму е чиста прагма.
Знаете, кога ќе дојдете од студии, дали се работите двама или таму, ќе чека одите пешки, па сте почесто гладни и по некој добивате шанса, имате добра плата, добра заработувачка, ухова се екипа, авиони, вечека на аеродроми и слично, заборавате таткото и мајката како се викаат, а не она што сте го кажувале пред неколку години. Толку човек на доста димовска. Па доста димовска и самата ден денеска верувам дека се кае што горала таков човек. Што го форсирала Антонио Милошевски. Вела човекот кој најдобро знае да преживе во редовите на ВМРО до помене. Многу го ценам јас Антонио Милошевски како прилично паметен човек со убави ставови за политиката, меѓутоа јас мислам дека на таа позиција тој седи само за да го чува името. Како можеби најревностен чувар на името. Оние што го познаваат барем подобро и приватно, кажуваат дека со многу работи не согласува со водењето на надворешната политика. Меѓутоа фактот дека останува и натаму таму зборува дека повторно имаме работа со личност која што не се почитува пред се самата себе си. Никола Груевски да биде условно речено помекиот политичар, така, ко Борис Тадич, така. Антонио Милошевски да биде Вук Еремич на македонската така. Политичка сцена. Да. Притиснат ли е? Притиснат ли е Антонио тоа да го пре? Па не знам дали е притиснат, но може би тоа е единствениот начин да остане на таа позиција каде што е сега. Ако толку обстои Антонио Милошевски овлада Никола Груевски, тоа може значи две работи. Прво, дека Никола Груевски не гледа опасност во него, и второ, може би Антонио Милошевски наставно се подредил на Никола Груевски и не представа никаква закана за неговата лидерска амбиција. Антонио Милошевски според својот физикус не оддава впечаток дека би бил закана за некого. Значи, еден таков мирен и како мирен човек што би ги слушал, да речеме, наредбите од предпоставениот. Така, и сметам дека тоа е неговиот клучен успех. Значи, Антонио Милошевски може да има политичка кариера се до момент дека Груевски не реши да направи компромис? Токму тоа го мислам. Тоа значи ќе има кратка или долга политичка кариера Антонио Милошевски? Јас мислам дека ќе има кратка политичка кариера. Дали Ѓорги Иванов е повеќе татко на македонската антиквизација или е татко нова македонска нација која полека лута во својот идентитет? Ѓорги Иванов е веројатно најконтроверзниот избор на Никола Груевски во изминатите 5 години. Веројатно никој не очекуваше да биде кандидат на ВМРО и подоцна да биде избран како претседател на државата од редовите на ВМРО ДПМН. Па јас не мислам така. Мислам дека Ѓорги Иванов е најидеалниот избор на Никола Груевски за тоа како тој замислува функцијата претседател во време кога тој е премиер. Билат многу близок со тоа руско лоби во Република Македонија и со многу интересни релации со српската политичка сцена. Говорам за Ѓорги Иванов. Па не знам за близината на српската линија, повеќе би верувал во близината на Никола Груевски со српската линија отколку на Ѓорги Иванов. Мислам дека Ѓорги Иванов не е случаен производ, туку дека е проект кој се работел на 4 или 5 години, бидејќи првичната функција која му ја нуди Никола Груевски да биде амбасадор на Македонија во Грција. Ни најмалку не е случаен и тој добро ја игра својата улога. Дали е случаен изборот на Ѓорги Иванов за претседател на државата? Не мислам дека има многу случајности во кадровската политика на ВМРО да помане. Ѓорги Иванов и не крие дека бил еден од основачите на УИДИ во Република Македонија. Тој удружена југословенска интелектуална иницијатива или иницијатива за спас на правна Јгославија. И тоа не го крие. Тој е еден од оние левичари или сада самовци кои на крајот сепак облекува ВМРовско античко дело. Секој беше за близок на левицата. Кој е Ѓорги Иванов? Претставувам на државата да потсетам. Хорхе први Пољурски. Дали знаете дека имали држано курсиви? Имали држано курсиви кој младенец на СДСМ? Не. Прво тој не бил моја лига. Ѓорги Иванов, сите СДСМовци или младинците на СДСМ велат не тренираше. Кога беше близок до СДСМ, близок на Ѓорги Спасов, секогаш со левичарски определување, на крајот станува претседател на ръководство на југословенско ниво. Самиот се фалеше дека е еден од основачите на УИДИ во Република Македонија или таа Удружена Југославенска демократска иницијатива за спас на паранешна Југославија, одне стана кандидат на ВМРО на десната политичка опција за претседател на државата. Тоа за УИДИ баш и не знам дали тоа било така. Меѓутоа факт е дека беше поблизок кон СДСМ. Меѓутоа тоа не е ништо ново. Ако погледнете кој се е во ВМРО ДПМН, таму има многу луѓе кои што биле дали во СДСМ или биле во Демократска алтернатива која што беше понтонски мост од 98 за луѓето од битка за ренетите, а што го викаме од СДСМ да се прешалтат во новата власт. Интересно дека Никола Груевски го предлагаше Ѓорги Иванов за амбасадор во Грција, Бранко Царенковски тогаш претседател него прифаќа тој предлог и подоцна го номинира како свој предлог за претседател на државата од редовите на ВМРО ДПМН. Да, тоа значи дека не е случајно паднат од небо Ѓорги Иванов како претседателски кандидат, значи има историја на соработка помеѓу ВМРО ДПМН и Ѓорги Иванов. Дали главниот град на државата кој предводи Ѓорги Иванов е Скопје 2014 или античиот град Пела? Секош, Ѓорги Иванов беше за човекот близок на Ѓорги Спасов. Спасов и никако не погоди ниеден. Ние постојано забараваме дека првата функција кој Никола Груевски сака да ме даде на Ѓорги Иванов амбасадор во Атина или амбасадор во Грција, тоа го стопира тогаш Бранко Царенковски, после тој неуспешен обид Ѓорги Иванов да стане амбасадор во Грција, Никола Груевски него го предлага за претседател на државата.
Апсолутно. Никола Груевски пред себе имаше, го имаше примерот на односите помеѓу Лјупчо Георгиевски и Борис Трајковски. Мислите дека не е случаен изборот на Георги Иванов? Не е случаен. Мислам дека Иванов не е случаен изборот на Никола. Дека е подготвен производ, подготвен модел, мислам дека, да биде избран таков председател на държавата. Мислам дека Иванов како председател на Република Македонија е во рамките на концептот на модел за председател на Република Македонија по избор на Никола Груевски. Мислам дека премиерот Никола Груевски доби председател како што посакуваше. И денес ја поставам дилемата дали дома денеска Владко Ѓорчев се уште чува сликата на Лјупчо Ѓорѓевски во која се крсташе до пред 5 години. Владко Ѓорчев има најдолг стаж од сегашното раководство на ВМРО во ВМРО ДПМНЕ. Да, јас го зачленив после протестите 97 година. Владко Ѓорчев веројатно очекуваше многу поголема политичка кариера, беше близок до Борис Трајковски, се клацкаше во тој конфликт помеѓу Лјупчо Ѓорѓевски и Никола Груевски, на крајот остана Никола Груевски. Ако Владко на некого требаше да му биде најблагодарен за тоа што го препознава како ВМРОвче, тоа беше Ѓорѓевски. Владко Ѓорчев, веројатно човекот со најдолг партиски стаж од сегашното раководство во редовите на ВМРО ДПМНЕ, човек со 32-33 години, е смешно да се каже дека има најдолг партиски стаж, меѓутоа тоа е реалноста. Владко Ѓорчев е човек кој од длабока доверба на премиерот, тоа и сум го слушнал. И јас мислам дека без разлика дали се согласувам со неговите ставови или не се согласувам со неговите ставови, тоа е човекот кој можеби најмногу има одработено за каузата таква како што ја знаеме или на ВМРО ДПМНЕ. Апсурдно е денес дека Владко Ѓорчев со свои 32 години има најмногу стаж во ВМРО ДПМНЕ. Добро, тоа одамна сум го зборувал. Јас мислам дека сме согласни дека злоупотребата на деца во политички цели почнува од господинот Григоров. Дали Владко Ѓорчев? Само на такви луѓе вие можете со таа возраст да им продадете приказна дека 95-та година сме можеле да видиме дел од НАТО, ама некој одбил. Зошто Владко Ѓорчев прифати да биде дел од тимот на Никола Груевски, не остана со Лјупчо Ѓорѓевски? До последен момент, колку што да. Јас имам информација дека се прави тие калкулации кој на која страна ќе оди, Владко Ѓорчев беше на линија со Лјупчо Ѓорѓевски. Па јас ги знам тие информации бидејќи имам човек од внатре кој што бил покрај него додека он телефонирал Дејана Груевски, Дејана Ѓорѓевски. Добар дел од тие луѓе таму, еве да не именувам и други, беа во таков стрес што повеќето пие апчиња за смирување, не знае како да се одлучат. Тоа е проста причина што единствено гледаа интерес, каде ќе превагне интересот, а не можеа да просудат во тој момент кој ќе биде појак. Инаку да, после тоа тој се определи да биде овде и верувам дека и после тоа контактирал со Ѓорѓевски. Како Владко Ѓорчев го изневерува Лјупчо Ѓорѓевски, вела во тој конфликт помеѓу Лјупчо и Никола, Владко до крајот е на страната на Лјупчо. Меѓутоа во последен момент го менува адресот. Знаете што е интересно, таа концепција и структура таму. Секогаш тие што се предавници или кодоши, одма напредуваат во дел од партиските структури. Беше еден од најголемите фронтмени на доаѓањето на Никола Груевски на власт. Беше онај туристички водич што ги решетуваше новинарите да ги покаже куките кај црвената буржуазија. Од мене доби пакетче за нова година во собрание, ама сега не го гледам да ги покажат. Има една таму улица Саладар Алин дека што се куките на ново компонираните гомаровски богаташи, таму не оди да покаже кој што има. Вечниот незавршен студент или вечниот апсолвент Владко Ѓорчев денес се засели и сака да заврши два факултета. Вие го зачинете Владко Ѓорчев во ВМРО ДПМНЕ. Да. Владко Ѓорчев веројатно очекуваше многу повисока функција, не ја доби. Дали има лидерски амбиции Владко Ѓорчев во ВМРО ДПМНЕ? Има. Ја мислам дека тој се гледа како нареден председател после Груевски. Зошто беше... И сите елементи, се што повлекува како потез, укажува на тоа. Дали по вас Владко Ѓорчев има лидерски амбиции во врвот на ВМРО ДПМНЕ? Се надевам дека е доволно умен да знае дека таму би пропаднал најбрзо. Мислам дека он во овој момент уживува таа улога. Он да биде нешто како Джеймс Бонд у парламент овластен да убие, он има дозвола. Иди на Бучко на емисија изразвикај му се, напри на ова и така натаму. Ако не знаеш што да правиш во тој момент, обвини го Црвенковски, пошто тоа е редовно вирување за се. Зошто Владко Ѓорчев не го доби тоа место кое го посакуваше? Министер за одбрана, претпоставам. Па тогаш немаше формално високо образование, немаше формално услови да биде министер. Иначе момчето има желба, талентиран е, мислам дека цел живот ќе остане талент, како Петар Вилфан. Никој нема да заиро златната 12-ка на југословенската кошарка. Зборам за тоа време. Мислите дека проблемот на Владко Ѓорчев е дека од идеолошкото, а не од бизнис или економското крило на Никола Груевски и дека тоа ја детерминира неговата позиција во партијата? Да, мислам дека тоа ја детерминира. Евентуално постојат три играчи со можни лидерски амбиции. Тоа е Владко Ѓорчев, Антонио Милошевски, градоначалникот на Аеродром господинот Коневски. Да, што го поценуваат Илја Димовски. Има таму уште играчи. Што би рекол Хемингвеј, Силвана Бонева припаѓа на таа така наречена изгубена генерација на ВМРО ДПМНЕ. Силвана Бонева веројатно е представник на таа изгубена генерација ВМРО ДПМНЕ, блиска до Мариан Ѓорчев и Лјупчо Ѓорѓевски, се става на страна на Никола Груевски и на крај не ја добива таа функција, таа позиција која веројатно ја очекуваше. Знаете, ке добиете, вие сте мало човече, ве донеле од негде, ви кажале што ќе облечете, ве дотерале, ви кажале ова е собрани, ова е градски трговски, ова е пешачки, зелено светло и преку ног добивате улога да бидете голем. Во два клучни периоди таа се става на страна Никола Груевски, кој Никола Груевски победува за лидер на ВМРО и подоцна победува таа битка со Лјупчо Ѓорѓевски. Тоа се војници за
сепак за во првиот собраниски ред, но не и гардата лична на премиера. Многу ми не е подценот, меѓутоа мислам дека е една многу битна фигура во ВМРО, па мене изминатите 6-7 години. Да, не е за подценување. Исто и она има одредени многу силни карактеристики, капацитети за занимавање со политика на оној кулоарски начин. Меѓутоа мислам дека веќе е истрошена, и сега полека е тргаат на страна, е користат само на дугме кога им треба, затоа што она не е во она конструкција на внатрешниот тим од тие први 5-6 луѓе. Силвана Бонева е жената која два пати застанува на страна на Никола Груевски, еднаш на конгресот 2003 година и го изневерува Маријан Ѓорчев, и вторпат 2004 година кога тој конфликт со Љупчо Ѓорѓиевски. Силвана Бонева 2004 година дефинитивно беше на страната против Груевски. Два пати Силвана Бонева игра таа клучна улога. А и таа е наводно голема бугарашка. Па така велат, нели читај ки некои текстови на блиски нејзини родини. Клеветнички како Бучковски на пример, што сеа пред суд имам проблем тоа да го докажам. Да, Бучковски сака треба докаже дека не е бугарашка претпоставувам. Да, не, него му беше тоа проблем со пасошот, она е тужен, он е тужен дека она нема државјанство сепак. Дека некој од нејзината фамилија има бугарски пасош. Да, или сопругот, пардон. Меѓутоа мислам дека таа е дел од луѓето за кои што Ѓорѓиевски чудно математички прецизно кажа колку луѓе од неговото време биле као бугараши, а сега ете и он е изненаден што сака и Груевски. 2009 година на локални избори ја стопорува Силвана Бонева да биде против кандидат на Зоран Заев и да. На некој начин да се заборави дека Ставревски е носител на таа изборна единица. Многу лукаво мора. Само тоа, и за да ја изгорат Бонева, за да ја намалат амбицијата, бидејќи Бонева е амбициозна жена која што направи се за да се искачува нагоре во пирамидата на моќта кон Груевски. Значи мораше да ја жртва Бонева за да може да елиминира. Да, она е жртва. Накрајот не го доби тоа веројатно што го очекуваше. И верувам дека Никола добро ја наградил за тоа што она го одигра во одреден клучен временски период. Дали во времето на тој жесток раскол помеѓу Никола Груевски и Љупчо Ѓорѓиевски, всушност Силвана Бонева беше тој бакарен спроводник кој ги пренесуваше тие тајни информации од Ѓорѓиевски до Никола Груевски? Значи Силвана беше на страна на Љупчо? Дефинитивно. Дефинитивно. Единствено се чекаше потписот на Силвана. Мислам во тој период Силвана ги пренеси сите информации од едната на другата страна за после да следи пресконференцијата. На Никола Груевски? Да. Бито интересно дека после интервјуто на Љупчо Ѓорѓиевски кој вели дека две третини во врвот на ВМРО биле бугараши, Силвана Бонева кој не се имаше појавено на јавна сцена со Никола Груевски претходно 2 или 3 години, два дена после тоа интервју беше на Унија на млади сили 20 или 18 години славе, пред на сцената до Никола Груевски. Па нормално. Католикот мора да биде поголем од папата за некои такви работи. Она мора да ја докажува секогаш правоверноста. Дали Никола Груевски ја пушти Бонева низ вода, која натера да биде кандидат или против кандидат на Зоран Заев на изборите лански 2009? Апсолутно се знаеше. Не да ја сгази, а прегази. Јо се кати. Ако на првата асоциација сите луѓе на премиерот Никола Груевски во опозицијата би рекле фамилијата на Никола Груевски, што би рекол Љупчо Зиков? Сашо Мијалков. Кој е најмоќниот човек во тој тим? Дали е тоа Никола Груевски, дали е тоа Сашо Мијалков? Немам дефинитивен одговор. На тоа прашање? Не. Затоа Сашо Мијалков не го ставихме овие 10 луѓе на Никола Груевски, бидејќи сметам дека може би е апсолутно многу помоќен од сите нив, па дури во одредени моменти помоќен од премиерот. Можно е. Можно е. Која е вашата прва асоциација на тимот на Никола Груевски? Или кој би ве прашал кои се луѓето на Никола Груевски, што прво би ми одговориле? Без личност. Луѓе без идентитет. И тоа е најголемата перверзија. Луѓе што немаат личен идентитет и интегритет, они се борат за националниот идентитет. И затоа вака ни оди кој што ни оди за жал. Останете со нас и по рекламите, почитувани гледачи. Ало, душо, доаѓам со шефот, подготви нешто. Ето, веднаш се враќам. Повелете комшивке. Сврзам, ми доја важен гост. Лепаничете комшивки. Имаме се. Јас знам дека секогаш можам да се потпрам на вас. И тоа со целосна доверба. Јас повеќе би сакал чаша мел. Повелете комшија. Ги исполнува сите ваши желби. Мастеркард од Евростандард банка. Ова беше емисијата во центра со Васко Евтов, вечера почитувани гледачи. Може да проследите нашето досие на тема сите луѓе на македонскиот премиер. Ние се гледаме иниот петок во истото време. Пријатно вечер Македонио, каде и да си.